Овие киси кои што ги има во мало продолжбата во големите маркети, на самите киси стои дека се 100% биоразградливи. Меѓутоа, овие киси кои што ние ги купуваме, практично се базираат на оксоразградлива пластика. Иако терминолошки може да се случи некаква забуна, тие се декларираат како оксобиоразградливи, меѓутоа во права смисла на зборот тие не се. Ајде накратко добро објаснам зашто станува збор. Тоа се всушност традиционални пластики, сите ние што ги познаваме, полипропилен, полиетилен, дури на самите киси, ќе видите дека тоа е кеса изработена од полиетилен со висока густина, меѓутоа за да го добие атрибутот биоразградлива, односно разградлива, се додаваат специфични, така наречени оксоадитиви, кои што најчесто се некакви метални соли, кои што го иницираат процесот на разградба, односно кинање на долгите макромолекули, всушност тоа што представува пластиката, до некои мали фрагменти, кои што ќе бидат препознатливи како извор за храна на микроорганизмите. Така, значи, во овој момент можеме да кажеме дека тоа што се разградува од видливо станува невидливо, так, но постои се уште во природата. Едноставно кажано, 1000 до 2000 тони секоја година се остануваат во почвата и во водата. Така, она што сакав да објаснам, почетоците, самата разградба, всушност се случува во присуство на кислород на атмосфера, значи во присуство на кислород. Меѓутоа, тие фрагменти се мали, невидливи за голо око и на тој начин се генерира голема количина на микропластика. Всушност, тоа е сега најактуелно. Генерирањето на огромни количини на микропластика. Значи, таа се депонира во почвата. Ако се исврлаат овие така наречени оксобиоразградливи кеси во морињата, океаните и езерата, таа ќе почне да се разградува, тоа не е спорно. Меѓутоа, понатаму, таа микропластика ќе представува еден вид храна за целиот жив свет, организми кои што живеат во таа средина. Тие се хранат со таа микропластика, а потоа, тоа е еден затворен круг, еден затворен ланец. Ние кога купуваме потоа храна од животинско потекло, особено риби, тоа се всушност се полни со тие остатоци, односно таа микропластика.